Епа, добре дојдовте и во рубрика Прашање и одговори со Јосиф. Козарова Ангела и прашува дали е во ред да се прават 30 дена абс челендж, односно предизвици за стомачни, и дали после тие 30 дена треба константно да го зголемувам бројот на повторувањата за да го зачувам мускулот. Ангела, ја може би имам некое мислење и одговор за ова прашање, но најдобриот одговор го најдов од мој драг пријател Филип, кој што е и фитнес тренер, така да ќе погледнеме низ следниве 30-тина секунди одговор кој што он го имаше спремено за тебе. Па, според мене сите тие abs challenge што се, да речеме, или, не знам, squat challenge се вежби кои што придонесуваат, нели, да се одржи веќе нека постигната форма во однос на издржливост. Меѓутоа, за раст на мускул и, да речеме, за поправање на мускулна маса, зголемување, тие вежби не придонесуваат многу, бидејќи ги правиме со исти интензитет, иста килажа, исти повторувања и мускулот после одредено време се адаптира, нервниот систем исто така се адаптира и не можеме да речеме дека имаме некој значителен прогрес во однос на раст на мускулот. Е, сега, по завршување на тие челенџи што се, да речеме, месец дена, може исто така да се продолжи, меѓутоа нема нешто многу да постигне за зголемување на мускулна маса. Ангела, се надевам дека, не се надевам, сигурен сум дека Филип ти го даде правиот одговор и не можеше подобра личност за ова прашање.